Судот му го укина домашниот притвор на осомничениот СБ, вработен во општина Битола во случајот Транспортер, и одлучил против него да се определат мерки на претпазливост како мерки за обезбедување на негово присуство во истрага. По разгледување и ценење на предлогот на Специјалното јавно обвинителство, судија на претходна постапка донесе решение со кое го уважи предлогот и ја укина мерката куќен притвор и определи мерки за претпазливост, забрана за напуштање живеалиште, престојувалиште, одземање на патна исправа и обврска обвинетиот да се јавува во судот во Битола, стои во одлуката. Случајот Транспортер, кој го отвори Специјалното јавно обвинителство, се однесува на превозот на ученици во Битола. Во овој случај градоначалникот на општина Битола Владимир Талески, заедно со претседателот на Комисијата за јавни набавки на општината, се товари дека во договор со директорите на основните и средните училишта во градот и одговорни лица на повеќе превозници го оштетиле државниот буџет за околу 360.000 евра.